За прв пат во општина Карбинци се поставуваат контејнери за собирање електричен отпад. Поголем сад се постави пред општинската зграда, а помали контејнери се поставуваат во сите подрачни училишта на територија на Карбинци, во подплачковичкиот и плачковичкиот регион. На ваков начин ќе започне селекцијата на отпад и користење на придобивките од истиот. Овој случај се работи за селекција на електричен отпад, каде што на територија на општина Карбинци ќе бидат поставени неколку собирни места или контејнери за ваков електричен отпад. Се работи за еден поголем контејнер кој што ќе биде поставен веднаш тука до самата општинска зграда и практично помали канти за собирање електричен отпад во сите подрачни училишта на територија на општина Карбинци и неколку други помали средни контејнери кои што би биле за собирање исто така на електричен отпад и би можеле да ги користат сите граѓани. Очекувам со ваквите активности свеста кај населението да биде на повисоко ниво во однос на оваа селекција, а општина Карбинци заедно со јавното претпријатие Плачковица ќе продолжи и понатаму да инвестира, односно да се унапредува во делот на селекцијата на отпад. Населението во Карбинци во наредниот период ќе има можност преку едукативни летоци да се запознае со начинот на складирање на отпадот и можноста да се користат контејнерите за собирање електричен отпад. Овие флаери ќе бидат доставени со сметките за вода. Бенефитите од поставувањето на контејнерите за електричен отпад прво ги очекуваме како заштита на животната средина, што и како една новина која што изминатиот период не била искористена, а знаеме дека електричниот отпад е еден од најштетните отпади во моментот за целата околина. Сметките за водоснабдување кои што ги добива населението, ќе изготвиме флаер со кој што ќе извршиме една обука или една информативен леток во кој ќе бидат дадени насоки кој отпад се смета за електричен отпад, каде треба да го депонираат, на кој начин ќе се врши собирањето на тој отпад од и габаритен отпад кој што ќе биде донесуван овде во самиот собирен центар кој што го поставуваме. Паунов посочи дека во наредниот период ќе продолжат со активности преку кои ќе се постават повеќе контејнери за собирање на различен вид на отпад. На таков начин ќе се зачува чиста животната средина, а ќе се влијае и врз свеста на граѓаните.